Советот на Источниот плански регион до Министерството за локална самоуправа конкурираше со четири проекти кои се од особено значење за развојот на населените места во општините во регионот, со вредност од 400.000 евра. Директорката на Источниот плански регион Драгица Здравева на пресконференција ги посочи четирите проекти кои се добиени. Советот за развој предложи четири проекти во рамките на буџетот од Министерството за локална самоуправа, кој што изнесува некаде околу 400.000 евра. Тоа е проектот инфраструктурен, изградба на паркот на Макфест, вие го знаете, меѓународниот фестивал Макфест, потоа патот за општина Карбинци до Вратешка, тоа е интересен туристички локалитет и тоа го знаете. Третиот проект е проект за изработка на техничка документација за прочистителна станица на влезот на Калиманско езеро и имаше уште еден четврти проект, беше за техничка документација за трите куќи во Ново Село. Тоа е стар, знаете, заштитен дел од градот со Законот за заштита на историски споменици. Овие три куќи доктор Жан Митрев ги подари на општина Штип и во тој дел треба да изработиме техничка документација, а во иднина да се обезбедат средства за нивна реконструкција и адаптација, каде што би биле сместени одредени дипломатски претставништва. Според Здравева, сите четири проекти се прифатени за финансирање, а за последните два проекта, Источниот плански регион средствата ќе ги обезбеди преку заштеда од електронската аукција.